Ние спремиме една игра, се вика Тркало на среќа. Имаме познати филмски сцени. Аха. Сега ќе ги пуштиме тие. Која сцена ќе се падне, на брзинка ќе ја видиме за да се подсетиме на неа, а вие ќе имате задача да ја одиграте во ликовите, значи да бидат Марио и Дончо, некако да ја преиграте таа сцена како да е денеска. Бидејќи има тука и стари филмови и такви некои работи, значи таа сцена, отприлика тој дијалог, како би звучел ако Марио и Дончо би го играле во 2022, да речеме. Да, е така малку. Баш ка Прима виста. Ајде, ајде да видиме сега Тркало на среќа, да видиме Тркало на среќа. А филмско Тркало на среќа, да, се извинувам, режија. Се извинувам. Еве ги, тука има полно, значи, сцени. Застана на Blue Pill or Red Pill, Matrix. You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. Овој кога му викат сега сакаш реалноста да ја знаеш или да си останеш. Да. Е, тоа. And I show you how deep the rabbit hole goes. Опа. Ајде сега вака, застанете напред, застанете напред, да ви дадеме простор. Значи, ова е вашата камера, тука, гледачите ве следат, Матрикс, Нео Морфеус, плаво апче, црвено апче, Марио и Дончо, одиме сега. А, ја želiš znat više? Pa, kaži mi nešto da znam više. Istina je pred tobom. Samo se trebaš probuditi. U jednoj ruci imam crvenu pilu. A, crvena, znači to je со вкус на ягода. A u levoj ruci, jesi me ti to pitao kakav je ukus apčeto? Па, црвени, нели, црвени се ягодите, црвени се вишните, имам пиено и од црвени јаболка, ама тие како дете ич не ги сакав. Ич. Čovječe, jel ćeš mi dopustiti stići do kraja? Ајде, да, ајде, добро, ајде, сад се збори. Ako uzmeš crveno to apčeto, onda saznaćeš istinu. Ali ako uzmeš plavo to apčeto, onda ćeš... Тоа со вкус на боровинка, така? Kaj? Модра боровинка. Ajme, presveti bude. Jel ti čuješ kaj to priča? Абе, синото апче е со вкус на боровинка, црвеното е со вкус на ягода. И дај го поевтиното. Molim? Па, дај го она што иде на рецепта, сега не сум баш, ептен со многу пари, дај го поевтиното. Ma jel ti čuješ kaj to priča? А, чекај да те прашам. А нус појави имат? Мислам на главоболки, И крај! Браво, браво. Чекај, чекај, чекај. Чекај, ова се загреавме, ја загреавме работа. Дајте ново. Ајде уште една да направиме, дур сме тука. Може уште една? Ајде да видиме на што ќе падне. Чекај да видиме на што ќе падне. Вика, Викенд на мртовци, ово нема ни у Београду. Ово нема у Београду. Да, у Београду не умира. Значи, 2022, Марио и Дончо, Викенд на мртовци, одиме, акција. E, ovo nema u Zagrebu. Има, има, 100 пати го имам гледано и на Фотошоп, и на Јутјуб, и на Фејсбук. А шо па, као у Загребу не умираат? Photoshop, Dončeto, ne Bončeto, Photoshop. Kod nas nema ovakve stvari. Е, како не бе, нема, нема. Колку е сат? Nemam sat. Па, имаш мобилен. E, ponestalo mi baterijata. Е, ако не стигне, леле. E, ako ne može stići, onda ćemo odgoditi sahranu. Ајде бе. Значи, вие така си правите во тоа Загребото на муд. Ако го нема кворумот и ја одложувате погребалката. Pa koga ćeš zakopati? Како кога? Па нега. Нега. 100 години. Креми, есенцијални креми. На лице, на разубавување. Ajme, presveti. И стоп! Тамам. Три, три, да не сме биле на две, ете, режија три замолува. Ајде, режија, за твој кејф ќе направиме трета, последна сцена. Да видиме што ќе се падне. Што сте спремиле други работи? И... О, старо, старо, старо. Ова ќе беше за Џамбаз. Идеално. Дај да ми бидеш живо и здраво, детуле. Да пораснеш голем. Ова Марио ли ќе го збори? Ја знаеме сцената, сите ја знаеме. Да, имаме поделено. Ќе го поделиме. Ајде вака да видиме, значи, што би било кога би било Марио и Дончо, ова ја многу сакам да видам. Значи, сцената со манданата, Мис Тон, одиме. О, јако, јако. Živo bilo i zdravo, bebenčeto milo. Da narasteš veliko, da imaš lice koje skupit će 1000 lajkova, da budeš zdrav kao veganski influencer na Instagramu, da budeš pametan i duhovit kako bi te mogli svi pratiti na Twitteru, da budeš jak i čvrst kao bodybuilder, ovisan o surutkate i proteinite. Nek ti grlo pjeva kao najpoznatiji Spotify pjevač. И кога еден ден ќе погледнеш во големото сино небо, додека носиш Oculus Virtual Reality, нека ти падне на ум за нас, за четата во која си се родил. И таа чета, Ангел, ќе се бори за... За што се бори? А се бори за нешто што се преговара за 100 години од сега, ама уште не сме сигурни во што треба да се преговара. И сега, гулапче мое бебушлесто би ти запело и би ти свирнало една песна како славејче, ама пусто, не знае да пее ни да свира. Ама чекај секунда, седи тука, не мрдај, ќе ти пушта од телефон.